Групата Нокаут постои 20 години на македонската музичка сцена, а во меѓувреме, на задоволство на сите, ја збогатија со голем број хитови. Наредната година ќе го издадат четвртиот албум, а што е најважно за подготвување на песните, во Агол дознајте од фронтменот Никола Перевски Пере. Текстовите се лирични, претежно љубовни тематики обработуваме. Љубовта е за мене најважно нешто во животот, значи, нешто највозвишено. Тоа од љубовта, според мене, нема ништо повозвишено, исто како и музиката. Значи, тие две работи ги вагам, не можам да ги довагам. Дали и со кого планираат да соработуваат на новиот албум? Може и да не е ѕвезда, може и да е некој од, како да кажам, од улица, да ни се свиѓа уличен свирач, па да го повикаме да снимаме и да работиме со него, ме разбирате? Значи, не се работи секогаш, еј, дај сеа со овој познат да бидам или со оној познат да направам некаква песна, за да тоа биде што поприфатено или не знам. Значи, многу е глупаво според мене да се наметнуваш на публиката. Еве дел од она што Пере го мисли за конкуренцијата. Од конкуренција никогаш доста, значи конкуренцијата мора да постои. Без конкуренција не може да се одвојат најдобрите. Мора да има конкуренција и добро е тоа. Како Нокаут успева 20 години да обстои на музичката сцена? Кои се музичари се моментално во тимот и какво е чувството да се пее пред многубројна публика која ги знае сите ваши песни од прва до последна? Дознајте од Пере во сабота во 20 часот и 45 минути. Само во Агол, само на Канал Плюс телевизија.